Освен луѓето, историјата на еден народ ја раскажуваат и парите. Различните периоди и облици во кои тие се јавуваат, кажуваат многу за територијата каде што се пронајдени. Значи, може да се видат многу историски податоци во различни културни епохи, техниката на изработка, нивната култура и религија. Значи, сето тоа може развојно да се види. Животот во брегалничкиот регион на државата преку парите може да се следи од петтиот век пред нашата ера па се до денес. Каде што може да се следи секој период кој е застапен на овој простор, почнувајќи од монетите на македонските владетели, како што се Филип Втори Македонски, Александар Трети Македонски, Филип Пети и Персеј, преку Аудолеон, кој е истовременик на Александар Трети Македонски, и потоа во континуитет да се следи кованите монети на автономното кување на Македонија од вториот век пред новата ера, потоа монетите на римските императори, на Римската република, како и византиското монетокување. Околу 100 поединечни наоди од пејонскиот до османлискиот период и 270 монети од рановизантискиот период денес за прв пат беа изложени во Штип како дел од изложбата „Монетите: историја, занает и уметност“. Па тоа е суштина на музејската дејност, да се презентира материјалот кој е најден при археолошките истражувања и кој претходно е обработен и конзервиран. Истите се дел од нумизматичката поставка на Штипскиот завод музеј, кој ја сочинуваат близу 1000 монети, класифицирани според периодот и местото на пронаоѓање.